Секој заслужува внимание и секому му се потребни блиски луѓе и пријатели за време на празниците. Оваа идеја ги водеше младите од ВМРО-ДПМНЕ до хуманитарниот и пријателски гест кој денес го направија. Заедно со штитениците од Домот за деца без родители 11 октомври, младината на владеачката партија бојадисуваше велигденски јајца. За истите има изработено хартиени украсни корпички и секое дете доби по една таква. Пријателски постапија, хумано настапија, вложија малку, а дадоа премногу. Предизвикаа голем број на детски насмевки и оставија задоволни и среќни деца. Заедно бојадисувавме велигденски јајца со дечињата, им подаривме поклони, најразлични подароци. Единствената цел која што сакаме да постигнеме со оваа акција е во пресрет на велигденските празници кај младите дечиња да изнудиме едноставно по една насмевка. Нашите деца, знаете дека се од ризични семејства, без родители или без родителска грижа, и на овој ден сум навистина и јас и моите колешки, сите овде што работиме, дирнати да се вложи толку голем труд да се направат тие прекрасни корпички за секое детенце да има за јајце, да се фарба заедно со децата, да дружиме. И секогаш нашето мото е тука, доколку имаме повеќе пријатели, ние сме побогати. Освен подадена рака за пријателство, дечињата од домот денес добија и подароци. Меѓу нив секој доби по една книга, која ќе ги научи на убав збор. Младите од ВМРО-ДПМНЕ денес предадоа лекција за почитување на традиционалните вредности. Истата им ја упатија на оние на кои најмногу им е потребна, а празниците служат токму за тоа, да се помогне, да се израдува некого и да се сподели.